повторно сме во студиото на Македонија денес. Темата која што секако уште од самиот почеток се обидувам да ви ја сокријам и да не ја откријам, за да останете се со цел до крајот на емисијата заедно со мене и со моите гости и да проследите секако темата и разговорот кој што и денес ги водиме со нашите пријатели од првата приватна општа болница во Македонија Ремедика. Секогаш ни е чест и задоволство кога имаме можност да се запознаеме со делот тимот на Ремедика, стручниот тим кој што се грижи за здравјето на нивните пациенти. Верувам дека темата која што ќе отвориме ќе биде интересна за гледачите на Македонија денес, а ќе зборуваме за промените на коагулацијата во бременоста. Оваа тема досега ја немаме отворена во рамки на нашата емисија, барем не во скоро време, така што верувам дека низ разговорот ќе успееме да одговориме на дел од вашите прашања. Доколку не успееме секако да го поставиме прашањето кое што вие сакате да го чуете, чиј одговор вие сакате да го чуете, телефонските линии ќе бидат отворени за нашите редовни гледачи, сите оние кои што сакаат да го искористат присуството на доктор Павлина Герасимова, специјалист трансфузиолог од Ремедика, ова утро заедно со мене во Македонија денес на оваа тема. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, благодарам за поканата. Добро утро вам, на екипата и на сите гледачи кои што утрово се со вас следејќи вашата емисија. Ви благодариме што секогаш како тим сте расположени да бидете дел од нашата емисија и да помогнете преку вашите совети, препораки и сето она што го споделувате со нас и со нашите гледачи да разрешиме некои дилеми и да знаеме како правилно треба да постапуваме кога станува збор за зачувањето на нашето здравје, а во случајот и за здравјето на плодот кој што ете го носат бремените жени. Па верувам дека многу од гледачите кои што не следат го поминале процесот на бременост, знаат кои се постапките и процедурите во однос на тоа кога треба да се отиде на трансфузиолог. Многу мина можеби го планираат целиот овој процес, па еве и за оние кои што во моментов се бремени, кога треба за прв пат бремената жена да го посети трансфузиологот? Не би можеле да кажеме кога за прв пат треба, бидејќи би условно би ги поделиле на две групи бремените жени, односно некои оние кои што веќе во својот живот пред забременувањето имале проблеми со проширени вени, со коагулацијата, со системот на коагулација на крвта, било да е тоа некоја хеморагично расстройство во смисол на крварење ексцесивно, или може би некој воспалителен процес на вените, или и пациентки кои што предходно немале никаква потреба да се упадат кај трансфузиолог. Во оваа првата група, тоа се пациентки кои што веќе биле на некоја редовна терапија, антикоагулантна или биле следени од специјалист трансфузиолог заради пробени на периферните вени, или заради некои други пореметувања во смисол на прекумерно крварење, било да е тоа во менструалниот период или поврзано со некоја интервенција. Тоа е таа група која што редовно треба да си ги извршува своите прегледи, испитувања, анализи, се што е она необходно од страна на трансфузиологот, онака како што биле назначени и пред забременувањето. За разлика од нив, оваа втора група на бремени жени кои што за среќа немале потреба предходно заради некакво пореметување да се упатат кај трансфузиолог, го почитуваат мислењето и препораката на својот гинеколог. Значи гинекологот е тој кој што треба да ги упати бремените жени за испитувања во овој домен. Да, секогаш да се слуша советот на докторите, стручниот совет и препораките да се забележат, многу често знаат можеби бремените жени да комуницираат со пријателките и со социјалните медиуми и таму да ги бараат одговорите, но секогаш најстручните препораки и совети доаѓаат од докторите кои што треба да се следат, се со цел нели да имаме здрава и успешна бременост. Точно тоа мислам дека треба да биде и поентата на ова наша утринска емисија, ваша утринска емисија. Бидејќи гледајќи ги форумите во денешно време, за жал, луѓето можат да добијат многу погрешни информации, погрешни совети што се однесува до нивното здравје, секако и здравјето на потомството во конкретниот случај. Тоа се совети кои што ги добиваат од своите близки, пријатели, роднини. Често и непознати лица кои што често пишуваат непознати лица да? Кои што имаат, кои што појат од собственото искуство, па се осудуваат не само да ги толкуваат резултатите од испитувањата кои што се специфични, туку и да препишуваат терапија или да ја менуваат терапијата која што е веќе препишана
од лекар, од гинеколог или трансфузиолог во соработка, во нивна меѓусобна комуникација. Во секој случај погрешни чекори кои што можат навистина да наштетат на здравјето и на бремената жена и на плодот, затоа сме ние тука да дадеме секако до значење на прегледите кои што треба да бидат задолжителни, да се познаваат работите и секогаш да се добие соодветната терапија. Сите сме различни индивидуи со различни проблеми и за секого има посебен пристап. Форумите настрана нека се користат нели за некои работи кои што не може да наштетат на здравјето, а сепак ете на некој начин да се споделуваат совети кои што се настрана како што кажавме од давањето на терапии и споделувањето на совети и препораки. Затоа ние ќе го започнеме разговорот со вас и со тоа да еве вие на самиот почеток ни кажете што всушност представува хемостаза. Хемостазата е нормален процес во човековиот организам, кој што е изведен од грчките зборови ема и стазис, кој што значи сопирање на крвта. Тоа е процес на нормално спречување на искрварувањето, на тој начин што се формира коагулум или крвен угрушок. Тој коагулум, тие се процеси доколку се физиолошки, значи настануваат физиолошки секој ден во организмот на човекот. Меѓутоа, доколку тој процес преиде во запушување, односно тој коагулум доведе до запушување на некој крвен сад, во тој случај тоа настанува тромб и тоа се оние причините за многобројните инфаркти, всушност е создавањето на тромби во циркулацијата. На тој начин се оневозможува исхрана на соодветното ткиво или орган, кој што е исхранет од тој крвен сад и настанува до повреда на клетките, некроза, изумирање. Значи, хемостазата е нормален процес со кој што се овозможува запирање на крвта. Во спротивно, би доаѓало до, доколку тука има некое пореметување, би доаѓало до искрварување и при најмали повреди, при најмали посекотини, интервенции и нормално организмот треба да се штити со соодветни процеси и системи. Наспрот и хемостазата имаме друг процес, значи за да бидат во рамнотежа, се во човековиот организам е во рамнотежа, која што може да биде по некој пат под одредени фактори изместена. Значи, спротивно од овој процес на хемостаза, запирање и коагулација, значи тоа се коагулациони фактори, е синоним на процесот на хемостаза. Коагулација е згручување, коагулум, нели? И спротивно на овој процес постои процес на фибринолиза, односно на нормално разградување на веќе создадените тромби или угрушци во организмот. Да, може ли да кажете кој е начинот како се испитува хемостазата? Хемостазата одамна се испитува и кај нас и во многу лаборатории. Се испитува со одредени тестови на коагулацијата, кои што се нарекуваат скрининг. Тоа се базичните тестови на коагулација, редовно. И постојат посовремени, мислам, постојат и други, меѓутоа тоа се тестови дополнителни за проширени испитувања на коагулацијата. Она што редовно се прави во секоја лабораторија која што се занимава со овие испитувања, се основните неколку времења на коагулација, испитување на крвната слика и фибриногенот. Не би ве оптоварувала, мислам, не би ги оптоварувала ни гледачите како тие се викаат, иако веројатно веќе од форумите сите ги знаат тие протромбинско време, активирано парцијално тромбинско, тромбопластинско и тромбинско време, како е некои податоци со кои што многу често манипулираат и ги толкуваат за жал. Да, за жал се користат тие методи и начини да се манипулира со податоците. Ние сме тука да ги дадеме соодветните одговори и препораки за гледачите и за бремените жени, а ќе ги отвориме и телефонските линии за да тука на вистинско место се побараат одговорите. 02-6091-924, 02-6091-925 за сите оние кои што сакаат да постават некое прашање поврзано со денешната тема, промена на коагулацијата во бременоста. Разговараме со доктор Павлина Герасимова од првата приватна општа болница Ремедика, а ние секако тука го продолжуваме разговорот. Доколку испитувањата покажат дека е нарушена хемостазата, што понатаму треба да се превземе во тој процес? Значи, говориме, сега се усмеруваме строго за бремените жени, бидејќи тоа е темата нали, на нашиот разговор. Сакам да потенцирам дека гинекологот е тој кој што ја упатува бремената жена, без разлика во кој интервал од бременоста е, дали е тоа во првиот триместар,
Значи во првите три месеци, втори, така ги делиме условно, нели? Или третиот триместар. Индикациите, усмерувањето на пациентките, на бремените жени, кон трансфузиолог е секој пат врз основа на некој реален податок. Било да е тоа врз основа на ултразвучното испитување, врз основа на преглед од кој што го има гинекологот во одредено време, дали се тоа одредени поплаки кои што те губи заради кои што бремената жена се доаѓа кај гинекологот во смисла на некое крварење или слично, или може би врз основа на некој предходно за жал лоши искуства од предходни неуспешни бременности или проблеми со предходната бременост на трудницата, на бремените жени. Всушност морам да потенцирам дека токму тоа е предноста во нашата болница, во Ремедика, бидејќи ние сме еден тим во кој што нормално гинеколозите се тие кои што ја водат бременоста и се грижат за здравјето на бремената жена, меѓутоа и добивање на здраво потомство. Тука се сите колеги од другите специјалности кои што овозможуваат да еден мултидисциплинарен пристап биде благовремено, соодветно, да кажам, аплициран во се во интерес на здравјето на пациентката. Да, во секој случај цел тим кој што се грижи и функционира, се со цел да пациентките ги добијат најдобрите третмани и совети како да ја зачуваат во добри услови својата бременост, да, и здравјето на плодот. Тука ќе му дадеме предност на гледачот кој што веќе не очекува на линија, да чуеме кој ни се јавува. Добро утро. Добро утро. Повелете во програма сте? Поздрав до гостинката ваша. Значи, вака, не се работи за бременост. Меѓутоа, пред известно време, крварев во доста голем период, од околу две години. Меѓутоа, поради годините, бидејќи имав 38 години, нели не се одлучува да ме оперират. Имав и хемост, правех и хемостаза, правех и агрегација. И во хемостазата имав некоја диагноза хипертромбична состојба. Меѓутоа, поради обилното крварење, нели терапијата со аспирин и други медикаменти, нели се подударат сега од двете зла, кое зла да го одбереме. Меѓутоа, еве после операцијата, никако да стигнам на ред да направам агрегација, бидејќи горе на клиника нешто имат проблеми со апаратите. Сакав да ја прашам докторката дали во Ремедика или дали има сознание на било кое друго место, дали прават агрегација на крвта, а за хемостаза знам дека има доста лаборатории низ Скопје што го вршат тоа испитување и еве да даде еден мал осврт на дијагнозата му. Ја ви благодарам. Благодарам за јавувањето. Добро, овде не слушнахме точно дијагноза. Мислам, хипертромботична состојба не представува дијагноза. Ова не е поврзано, кажа самата гледачка, со бременост, меѓутоа агрегацијата, функцијата на тромбоцитите се одредува преку лабораториските испитувања кои што се нарекуваат агрегација на тромбоцити и тоа се прави само во Институт за трансфузионна медицина во Скопје. За жал, тоа се анализи кои што се строго специфични, нели потребно е одреден број на пациенти, популација за да сето тоа биде исплатливо. Тоа се анализи кои што воглавно ги покрива Фондот за здравство и само со партиципација пациентот, односно индивидуата, може да се упати таму преку закажување на термин. Морам да потенцирам, ова ми даде вака еден поттик, јавувањето на вашата гледачка, дека хипертромботична состојба е чест коментар. Значи, точно е дека хемостаза се работи на многу места и во Скопје, и во Македонија. Меѓутоа, би сакала да обрнам внимание дека лабораториите, според закон, не го толкуваат она што го дава. Значи, лабораторијата издава само резултат од одредени анализи и испитувања. Толкувањето и заклучоците треба да ги донесе лекар кој што има искуство со клиника или кој што во својата едукација има доволно познавања од процесот на коагулација, од процесот на хемостаза. Често испитувањата, односно анализите, завршуваат во наши раце, не продолжуваат кај докторите за анализа. Да, за жал. Хипертромботична состојба не е дијагноза, велам. Тоа е само една состојба која што укажува дека може би има некое пореметување. За подетални испитувања, понатаму постојат дополнителни тестови кои што може да
одредуваат активност на одредени чинители кои што учествуваат тој процес, како да се тоа, било да се тоа фактори на коагулација или може би чинители кои што ја намалуваат можноста за нормално коагулирање на крвта. Да, ја се надевам дека гледачката е задоволна. Телефонските линии се и понатаму отворени за сите останати кои што сакаат да постават дадено прашање на нашата денешна тема, промена на коагулацијата во бременоста. Ние продолжуваме понатаму. Докторка, еве да кажеме што ја предизвикува хиперкоагулабилноста за време на бременоста. Кои се причинителите? Да, бременоста е физиолошка состојба, дели. Меѓутоа, дозволете тука вака едно, да кажам, као споредба, во српскиот јазик постои друго стање. Тоа е точно дека е физиолошка, меѓутоа друга физиолошка состојба. Зошто? Затоа што... Се семенува, нели? Не сме тие. Тоа е сето заради напливот на хормони, заради промена на хормоналниот статус и напливот на естрогени хормони во циркулацијата, кои што овозможуваат да дојде до нормално нидирање, до нормално вдомување на оплодената јајцеклетка и соодветен раст и развој на ембрионот, на плодот во фетус понатаму и до успешен исход на бременоста. Сето тоа е регулирано со хормони и точно тие хормони допринесуваат да одредени фактори кои што учествуваат во системот на коагулација, тој се состои од 13 фактори плазматски, покрај тромбоцитите кои што се клеточниот елемент и васкуларниот ендотел, односно ѕидот на крвните садови. Значи, сите три фактори поединачно треба да бидат во некаква рамнотежа. Под дејство на хормоните доаѓа посебно до израз промената на нивото на факторите, плазматските фактори, значи во самата крв, кои што учествуваат во коагулација, најголем дел од нив се покачани, како и оние што се инхибитори на коагулацијата, тие се намалуваат инхибиторите и се поместува таа рамнотежа во смер на зголемување на моќта на коагулабилност. Сето тоа е со цел да не дојде до искрварување при породувањето на, кажеме, на крајот на целата оваа физиолошка состојба, која што треба да заврши со успешно раѓање, да не дојде до искрварување на родилката. Таа е целта, сите сакаат успешно породување и успешно износена бременост, а токму поради тоа се потребни сите овие прегледи и редовни контроли. Вие ќе ни кажете понатаму во кој период од бременоста нели се извршуваат овие тестови, но претходно секако ќе му дадеме предност на гледачот кој што веќе не очекува на линија. Добро утро, за кого? Дали се слушаме? Да, повелете. Добро утро. Добро утро, вие сте во програм. Да, поздрав до обувителката и до докторката. Ви благодарим. Поделам едно ваше мислење, односно мислење на докторката. Се работи за веќе успешно породена родилка. Пред да забремени, немаше никакви проблеми со менструација. Мислам со цикусот, се беше во ред, секогаш добивала навремено нормално крварење и сите работи. Во забременувањето без никакви проблеми. 36-та недела, последна контрола, ги правеше овие нормалните контроли на крв скоро секој месец, неколку пати ЕХОК и гинеколог, се беше во ред, уредна бременост, без никаков проблем. 36-та недела направи контрола, последна контрола пред порога и во болницата, се беше во ред, меѓутоа утредента настана абрупција на плацента. Се се заврши успешно во многу кратко време благодарение на тимот, лекарскиот тим и болницата, се роди здраво, дете, родилката во ред. Меѓутоа, дедимерите беа 9000, прв пат тога испитани, а до тога не се испитувале. Дали за наредна бременост што би било? Родилката беше 33 годишна, прва бременост 33 години. Ви благодариме за... Што за наредна бременост што би било? Се се заврши сутарски рез, беше се успешно. Ви благодариме за... Дедимерите беа високи, примаше клексани, после тоа се намалија, веќе вториот месец, односно првиот, при крај на првиот месец дојдоа на месечини на 700 така и до толка ги спитавме. Ви благодариме за јавувањето. Добро прашање кое што ќе покрене понатаму и уште една информација важна за сите. Значи абрупцијата на постилката е една од најтешките проблеми да кажам во акушеријата, во припородувањето. За жал непредвидлива често. Добро е што се тоа добро се завршило.
i za плодот и за мајката се разбира, пред се за мајката. Во денешно време постојат некои испитувања кои што асоцираат на поврзаност на вродените фактори на тромбофилија со можноста за ваква еднакошерска компликација. Меѓутоа, испитувањата се се уште, да кажам, контроверзни. Постојат групи на испитување. Тромбофилијата значи склоност кон создавање на тромби, односно зголемување на можноста за појава на некакви микротромби или тромбоза. Што не значи дека тоа ќе се случи некој пат во животот. Во кај нас во Македонија се работат, тоа се генетски испитувања, значи кои што даваат некоја асоцираност во некој од локусите, како што е локусот за метилен тетрахидрофолат, да кажам, тоа е еден од гените кој што го регулира метаболизмот на фолната киселина, кои што даваат некоја асоцираност со појавата на абрупција. Меѓутоа, не би одела во нешто што е се уште недоволно познато, постои само некакви индикации за асоцираност. Абрупцијата може да настане од еден куп други и од многу други фактори кои што нормално гинекологот ги превенира со редовното следење. Во овој случај добро, ако мислам добро разбравме, фино беше образложено од вашата гледачка дека пациентката била на редовна контрола, се било во ред и за жал ние во медицината не можеме да ги предвидиме сите работи во момент, бидејќи ние сме тука, нели? Да го предвидиме она што може да се случи, меѓутоа не секогаш исходот или диагнозата можеме да ја поставиме. Абрупцијата е нешто што може да настане и во текот на самото породување. Јас би се фокусирала на дедимерите како индикатор за некаква промена во коагулацијата. Многу често во денешно време кај пациентките, кај фамилијата, кај пријателите се користи анализата исклучиво само дедимери како индикатор за постојање на некаква промена. И врз основа на и во форумите и во деврзаните муабети разговори кои што се помеѓу пациентки кога чекаат во гинеколошка ординација за преглед или воопшто во некоја друга, да кажам, средина каде што некој има вакво искуство, единствено се фокусираат на дедимерите. Прашањето е колку е висината на дедимерите, па дали примале терапија за тоа и слично. Овде кога дедимерите биле екстремно покачени, јас не знам дали пациентката имала потреба и од заместување, некоја заместителна терапија со крвна компонента, со еритроцити или нешто, колку, во кој степен било тоа крварење кај абрупцијата, меѓутоа заради тоа што при абрупција е прскањето фактички на постелката и голем во циркулацијата, во крвотокот влегуваат многу фактори кои што ја провоцираат и коагулацијата, меѓутоа и фибринолизата и спротивниот процес. И се нарушува таа нормална рамнотежа. Дедимерите како лабораториска метода, односно одредувањето на нивото на дедимерите како лабораториска метода се користи поодамна со тоа што морам да напоменам дека дедимерите се распаден продукт од нормално создадената фибринска нишка, крајот на процесот на коагулација. Еден од распадните продукти и тие не се секој пат поврзани само со промени во коагулацијата кои што настануваат во бременост. Значи, покачани вредности, дури и екстремно покачани вредности од нормалните, референтните, може да се јават во склоп на воспалителни процеси. И тоа, и некои по-лесни воспалителни процеси, дури инфламација, да речеме, воспалување на запри, постојање на некоја гнојна кеса, да кажам, поразбирливо. Може да се јават при автоимуни процеси, при реуматски заболувања. Во секој случај, при следното забременување, овој податок треба да биде водечка, една водечки фактор, во кој што гинекологот со време би ја упатил господјата да ги прави они анализи кои што се необходни за по-безбедно породување во приследната бременост. Значи, тука биле сигурно поминати сите инфективни скрининзи што се прават и се друго. Велам, ова се навистина непредвидливи моменти кои што може да се случат во акушеријата. Да, за среќа се завршило во најдобар ред тоа е и за родилката и за плодот. Е добар. Да.
Тоа е најважното во секој случај. Ете, тука доаѓа до прашање и важноста од испитувањето на хемостазата и на сите овие испитувања. Што доколку една бремена жена ги прескокне овие испитувања? Кои се последиците? Видете, не секоја бремена жена треба да ги прави овие испитувања. Значи, морам да потенцирам, може би повеќе трети или четврти пат, дека гинекологот е тој што ја патува. Значи, постојат одредени пореметувања или промени кои што му стануваат сомнителни на гинекологот акушер во следењето на бременоста, на текот на бременоста на некоја пациентка, било да е тоа, да речеме, некој присуство на хематом, односно коагулум во позади постелката или ретрохориален, уште пред да се формира постелката во првите, во вториот лунарен месец, некде 8 до 10 недела од бременоста. Било да е тоа некоја вагинална сукрвица заради која што пациентката ќе се јави. Постојање на промени на постелката кога веќе таа ќе се формира во вториот, во третиот триместар, во смисол на лакуни, калцификати, да несоодветен раст и развој на плодот. Сето тоа се моменти, сомнение за некаква инфекција или пореметување во исхраната на плодот, тогаш се прават тие анализи, меѓутоа гинекологот одлучува и го упатува кај трансфузиолог за да тој процени што и како треба да направи понатаму. И која терапијата која што понатаму доколку е потребно ќе се прима, се одредува директно од докторот? Најчесто тоа е предноста во нашата болница, каде што ние имаме блиска комуникација и секојдневна комуникација со колегите гинеколози. Тие сигнализираат нели што не е во ред, што им е, да кажам, на кој начин би сакале да го исклучат сомнението за постоење на некакво пореметување во коагулацијата која што би било причина за соодветна исхрана, раст и развој на плодот. Така да, доколку имаме некоја, многу често лабораториските тестови се со добри резултати или гранични, па ние даваме препорака, меѓутоа во договор со гинекологот кој што ја следи бременоста и го знае целиот тек, нели, историја на пациентката, ги одредуваме понатамошните смерници и терапијата. Да. А ние веќе имаме и следен гледач на линија кој што не очекува со своето прашање. Добро утро, за кого? Добро утро. Многу поздрав. Ало? Да, ви благодариме. Добро утро и за вас. Сакам докторката, не знам што е, сега се вклучи во програма. Што е по професија? Докторка ли е или... Доктор, трансфузиолог, специјалист, трансфузиолог од првата приватна обшта болница Ремедика. Ке ме замолам, сакам да ја прашам, јас сум во години жена, 77 години, но секогаш имам тромбоцитопенија. Добро. Да. Кој е вашето прашање? Тоа е моето прашање, тромбоцитопенија, ама кога, например, се повредам или се исечам, крвта ми се нормално сгруздуват. Мислам, немам некој крварења, иначе крвната слика ми е релативно добра. Да. Па сакам да ја прашам од што е тоа, како е и така. Накратко секако ќе дадеме само затоа што ова не е нашата тема, а веќе сме при крај со времето за да го заокружиме секако она што е. Добро, само кратко нека ја. Да, ви благодарам многу. Можеме ли накратко да дадеме? Да, добро. Тромбоцитопенија е намален број на тромбоцитите, едно од клетошните елементи во крвта. Тромбоцитопенијата како ентитет, како диагноза е во домен наследење на колегите кои што се специјалисти хематолози по хематологија. Многу е битно колку време трае, кој е нивото на намалување на тромбоцити, бидејќи тромбоцитопенија може да биде, да кажам, диагноза и за 80.000 тромбоцити и за 40.000. Сето тоа зависи од бројот на тромбоцитите во периферната крв, меѓутоа матичниот лекар на госпоѓата која што се јави би можел да ја упати доколку смета дека тоа е сериозно по незиното здравје на исследување во клиника за хематологија со оглед на податокот дека немала никакви проблеми при посекотини, при повреда, дека не доаѓало до зголемен обем на крварењето, мислам дека е тоа нешто што е веќе под контрола, регулирано, така да... Без никаков посебен страф, но во секој случај тука се докторите и прегледите кои што може да се направат. Одрежени е вува дека веќе сме готови со времето предвидено за разговор. Кажавме колку е значајно секако редовно да се прават тестовите и да се следат препораките од докторите. Вашиот тим работи тимски, се со цел да изнесете успешни бременности до самиот крај и се родат навистина здрави поколенија. Накратко само колку терапијата за коагулација влијае врз плодот? Да, доколку треба да се
еквилибрира на некој начин, да се доведе во рамнотежа сето ова и се најде дека одредени пореметувања во коагулацијата или треба да биде подпомогната исхраната на плодот со одредени антикоагуланси, ние сме, мислам, стриктно ги користиме ограничени на користење на препарати на нискомолекуларен хепарин, тоа се клексан и фраксипарин ампули, кои што постојат во различни дози и се апсолутно безбедни за мајката и за плодот, посебно за плодот, бидејќи тука е стравот од идните мајки, нели колку тоа може да му наштети на плодот, бидејќи тие не ја поминуваат плацентарната бариера, бариерата во крвотокот, меѓу крвотокот на мајката и плодот. Доктор, јас ви благодарам за гостувањето и за одговорите кои што ги добивме од вас ова утро во нашата емисија. Ви посакувам успешна работа, тимска кај вас во Ремедика и што поголем број на здравородени дечиња кои што секогаш, секако ја носат најголемата радост, како и за фамилијата, така и за целиот ваш стручен тим во Ремедика. Благодарам на поканата. Само еден апел до сите трудници или они кои што планираат бременост, да секој пат го слушаат својот гинеколог и да сите прашања кои што им се поставуваат во текот на бременоста ги добиваат одговорите од стручни лица, а не од форуми и од искуство на некој кој што се во нивната околина. Да, вие се секогаш расположени за разговори, за делење на совети од сите они кои што ги побарат од вас, а и целиот тим, нека бидат насочени кон вас, пациентите, и кон вашите одговори. Ви благодарам многу уште еднаш и ви посакувам успешна работа. Благодарам.